Сега деци луѓе тука во Бугарија се определени дека како македонци, не можеме да кажеме дека станува збор за масовна илузија. Македонци има и не се малку, рече претседателот на Македонскиот комитет во Бугарија Красимир Канев на денешната дебата во Софија на тема имали македонци во Бугарија или не. Според Канев, официалната политика на Бугарија е обременета со историски стереотипи кои не се во функција на добрите односи меѓу двата народа, но тој е убеден дека проблемот наскоро ќе се реши. Колку време можем ние да си зараваме главата во песок? Колку долго време можеме да ја држиме главата во песок и да кажуваме дека народот кој го гледаме пред нас всушност не постои? Уште колку решенија од Европскиот суд за човекови права треба да произлезат со кои ќе ни кажат дека ги нарушуваме правата на тие луѓе за да се исправиме пред таа вистина и да кажеме да, ние тоа го правиме. Колку други страни, народи, официјални лица треба да излезат и да кажат дека Бугарија има проблем со прашањето со македонското малцинство. Денешната дебата е испровоцирана од статија објавена во месечното списание Објектив, во кој авторот на текстот Михаил Иванов ја признава македонската нација, но тврди дека во Бугарија не постои македонско малцинство. Својата теза Иванов ја објаснува со тоа што бугарите и македонците имали иста религија, иста националност и зборувале на ист јазик. Според претседателот на ОМО Илинден Пирин Стојко Стојков, тезите дека македонското малцинство во Бугарија не постои се неосновани, а позициите на авторот се позиции на официјална Софија. Тезите во оваа статија на господинот Иванов, тие не се разликуваат од некои официјални тези на бугарската држава кои што се презентираат за Пета Европа. И тоа всушност е еден софистициран начин да се негира правото на малцинството. Преку барањето на објективни критериуми со кои да бидат определени малцинствата и на практика се оди кон тоа да се каже дека нема објективни критериуми да се одреди некое малцинство. Поради тоа што луѓето кои што зборуваат соодветниот јазик имаат таа култура, имаат идентичен јазик и култура со други луѓе кои што претворат поинеко. Ова е една многу опасна тенденција која што доведе до тоа да бидат негирани повеќето малцинства. На дебатата учествуваа претседателот на Македонскиот комитет Красимир Канев, претседателот на ОМО Илинден Пирин Стојко Стојков и главниот уредник на месечното списание Објектив Јан Пирински. Иако поканет, авторот на статијата, кој своевремено